Утре Осогово мора да ја победи Победа во Валандово доколку сака да ги продолжи шансите за опстанок, односно да ја загрози седмата позиција на Каменица САСА. Иако валандовчани се речиси отпишани и реално се послаб противник, сепак некои задкулисни игри помеѓу конкурентите за опстанок можат да ги искомплицираат работите. А кога се игра за инаат или нешто друго, тогаш сѐ е можно. Но сепак, сѐ е во нозете на жолто-сините, кои се во ситуација да мора да ги освојат бодовите во градот на калинките и фестивалите. Од друга страна, колку овој млад состав на жолто-сините може да се избори да го задржи второлигашкиот статус, ќе покажат претстојните натпревари, од кои секој одлучувачки. Утре ќе играат во Гевгелија, Кожув Гевгелија со Брегалница 2008, во Кавадарци Тиквеш Кавадарци ја пречекува Беласица, во Велес Борец игра против Лачковица и во Валандово Победа Валандово против Осогово. Екипата на Каменица САСА е слободна.